Со 170 гласа за, бугарскиот парламент го прифати предлогот на Демократска Бугарија да му даде мандат на Министерскиот совет да го прифати предлогот на Француското председателство за Северна Македонија. Против беа 37, а 20 воздржани. Европратениците ја образуваат владата да ја одобри нацрт преговарачката рамка предложена од актуелното председавање со ЕУ под следниве услови. Прецизирање на текстот на заклучокот на Советот за да се обезбеди впишување на бугарите во Уставот на Македонија. Подобрување на предлозите со оглед на тоа што ништо во преговарачкиот процес не може да се толкува како признавање од страна на Бугарија на постоењето на македонскиот јазик. Гаранции за добрососедството останува хоризонтален критериум во текот на целиот преговарачки процес.